Останува онаа дилема, што со институцијата? Катица, знаеме дека е во моментот во притвор заради причини со поврзаноста со случајот рекет. Обвинителите им престанува мандатот, но вработените остануваат во институцијата. Според моје мислење, наједноставно решение би било наместо да се залагаат политичките партии за носење на нов закон и некаков си повторно квази адхок решение со некакво интегрирано а независно тело во системот на јавното обвинителство, да се избере вршител на должност за оваа година дена, кој би можел да го наречеме како отправник на работите. До оној момент, додека во собранието не се донесе закон, затоа што законот за специјалното јавно обвинителство е многу штур во тој поглед. Чак има различити толкувања на исти одреби наведени во законот околу можноста за ова што денеска се случува, предавање на предмети, имала ли Катица можност, немала ли можност, нема да навлагаме во таа тема. Но сега се јавува една опасност тука, затоа што се го гледаме дека е како оставено село без кучиња, или таму нема шеф. Имаме, сакам да направам аналогија према ова што се случува во обвинителство за Вилма. Таму ви протекуваат документи, ви протекуваат изјави, ви протекуваат наредби за вештачење, може целиот предмет е копиран, сниман и што год. Овдека што може се да се случи, можеме само да предпоставуваме додека вака е оставено на отворено.